Благодарам, почитувана претседателке, ме потсетивте за една работа, вака кога правите споредба, треба и сега да направите. За 2022 како било во Естонија или во Литванија, ајде да видиме тука сега како е. Во Република Македонија имаме 4%, во Романија имаме 8, во Бугарија имаме 7, во Хрватска имаме 7, во Шпанија имаме над 10. Единствено, мислам дека Албанија само беше од регионов со помала инфлација. Така да, ако веќе зборувате нешто, треба до крај да го кажувате. Ајде понатаму, нефер трговски практики, нормално е, пак ќе ви кажам, сива економија имаше и претходно. И сега има. Меѓутоа, преку овие дејанија на Државниот пазарен инспекторат, преку овие контроли и така натаму, ние гледаме дека се зајакнува контролата, се држи на некое одредено ниво, ова што значи кршење на законот, и дополнително и преку трудовата инспекција гледаме дека имаме зголемување на бројот на невработени. Оние што работеле во сива економија, дали преку една, друга, трета или пета мерка, искористиле, влегле во формалната економија. И уште една работа околу она што го кажувате во делот на животната средина, мислам дека време беше да се посветиме сите заедно, затоа што 10 години наназад јас апсолутно никакви резултати не видов. Ви благодарам. Јованка Тренчевска, реплика.